Се обидувам да бидам внимателен, да не употребувам зборови кои можеби ќе бидат премногу груби, но она се што го прават децата е рефлексија на се она што се случува во општеството, би рекол една патологија, и ние сме некогаш и неми сведоци. Секоја регулатива во однос на санкција, казни и така натаму изразува немоќ на нашето присуство со деца. Дали родителско присуство, дали образовно присуство, дали присуство на системот, едноставно децата се препуштени сами на себе и го употребуваат, односно го злоупотребуваат тој простор. Не треба толку да им се лутиме, затоа што треба да се соочиме сами со себе што правиме ние за тие појави на агресија. Агресија, некогаш агресијата ја применуваат и за да привлечат внимание, да бидат видени, познати, дури прават шоу од булингот со намерно закажување на одредено место, каде што Па, ќе со самото снимање и постирање на жртвата ќе се етикетира, ќе се дисеминира во социјалните медиуми и тоа ќе се сними и тоа го нормализираат. И зборовите дури погрдни ги нормализираат. Значи,